имали песна Наум Петревски, нашиот следен гостин во утринската на Телма. Многу поводи, многу успешна година, постпандемиска, значи од Златна Бумамара, еве некако се подсетивме на овој настап. Да. Тргна работите на добро и бога ми работно може да се каже лето, така ли? Па да. После коронативно. Да. Колективно коронативно, да. Мало и работно. Почнавме со активности. Да, да. Работиме на случајот. Работиме на многу случаи. Да, па еве ќе дискутираме деловнивке, ќе споменаме оние што се случува, посебно и големиот јубилеј и концертите по тој повод 35 години успешна кариера и нормално ќе најавиме се оно што следува и ќе си позборуваме малку и за работата, па и малку приватно, што се случува кај дедо Наум и како тој се справува со внуката, беше така? И внука и внук. И внука и внук. Од Анастасија? Да. А, па браво, значи на брзо, ја за второ внуче не знаев. Да. Веројатно, ај повеќе која начинавме малку така приватно. Веројатно голема радост. Па апсолутно. Се разбира да се биде дедо, нели, да се дочека. После внуката веќе 3,5 години направи. Еве го се роди и внукот. Јунакот, да. Пред 2 месеци. Так. Лука. Аха. Го крстивне. И баш пред 2 дена беа кај мене. И така си играме се со внуците. Така? Има работи вака за гледачите, сигурно ќе биде интересно. Поврзано со внуците, нешто што не очекуваат да ти го правиш, а го правиш. Па све правам со нив. Така? Именување пелени? Па јас сум менувал пелени уште и на моите деца. Аха. Значи не е тоа ништо ни страмота, ни... Не е нормално тама работа. Сум ги чувал, сум ги шетал, сум ги хранел. Да, да. Им пеев да заспијат и така. Така. Добро, ќе се вратиме малку на професионалното. Рековме и погледнавме нели настапот Бубамара, која што па генерално беше претежно и за враќање на фолк музиката, можеме слободно да кажеме, така, со големи фолк музички имиња. Фолкот, впрочем, никаде не ни заминал и секогаш ни е тука присутен. Можеби малку помалку се дава простор медиумски, так. Можеби малку и се помрзеливи фолк изведувачите, но ти си нашето златно грло кое што покажува и докажува дека добрата песна, добриот глас обстанува без разлика на се. Без разлика на се, така. Јас и за време на короната бев активен, значи направивме доста песни со Даме Коларовски, направивме на убава песна испод Гнездо се вика. Тоа е една песна што ни дојде така, на риболов ни дојде на идеја. Да. Видовме едно гнездо од Славејче и така, се роди инспирација. Узмува бе како ни бега децата во странство, тоа гнездо не асоцира и така дојде да искомпонира една песна што се вика Гнездо. И опишана Македонија е опишана како гнездо, да, од која птиците ни одлетуваат веќе. Да, за жал. За жал. А она што исто така е интересно, дека твоите песни живеат многу долго и дека во практика е тоа така. Може би на почеток не стануваат големи хитови, но после известно време стануваат ултра хитови и сите некако се чудиме од каде излезе песнава. А таа, впрочем, била снимена, тоа е докази со Оди Звездо. Значи, снимена, објавена, така, промовирана, така, и после неколку години станува ултра хит. Па, со многу песни така ми е случајно. Наум, како имаш чувство кога ја одбираш песната и кога ја изведуваш и кога пееш и ја подготуваш дека ќе заживе, како се водиш во избор на композиција? Па, прилика самиот текст и музика ти кажува што... Ама мора да имаш нјух, ќе... нели, да предвидиш во... Апсолутно, она што треба. Ти одговари како сензибилитет, но и сметаш дека на народот би... Сигурно, тоа дојде со самото снимање уште во студио. Емоциите како ќе те преплават и знаеш одма дали и како и што ќе биде уствари. Првиот консултант е Зуица. Во смисла, имаме песнава да чуеш дали е добра. Па имаме или и Анастасија веќе тука. Доста консултанти имам дома. Мајка ми е одличен. И пејач и музичар од Бремиња. И наставник, и композитор, има и компонирано песни порано. И водеше и културно-уметничко друштво, што сама го
во состави од ученици на времињата, па бевме во Загреб, на смотра на фолклорот. Така да имаме корен, така добар да, музичарски. Да, се гледа од каде. А советници имам полно, така имам так. Доста пријатели, другари. И композитори, и текстописци, и музиколози. Да, да. Не си многу активен на социјалните мрежи во последен период, едно време беше, се активираше, и нема ни многу фотографии кои што може да се извлечат, па да. И да се проследи нели што ти се случува периодот. Ја за воња на вистината го искористив профилот на Зујица. Таму има поише, она е по сликањето. Така да низ неколку фотографии сакам да го наметнеме и следниот разговор, односно да не инспирира секоја фотографија, тоа ми беше и целта. Па така што одрежа ќе замолиме која како ви доаѓа, се ќе вметнеме и ќе презентираме. Еве, уствари, ајде нели големиот повод за гостувањето денеска е последното издание на Охридски трубадури, впрочем не, ова е од Зујца, добро, бидејќи ја очекувавме и не, но ова е исто Охридски трубадур од доделувањето на незината награда. Така. Исто така и ти беше награден, едниот зема од публика, другиот зема од жири. Од битно жири. Да се земат награди. Дојдовте, испеавте и земавте награди. Да, режија и следната фотографија се надевам ќе биде исто така од Охрид Фест, некако да ги укомпонираме, но не битно, значи ајде да зирнеме следна фотографија, поздрав и до Зујца и ја чекаме во следна прилика и неа. Толку ли не очекуваше, затоа што ова намерно ја ставивме фотографијата, затоа што во изгледот на ликот се гледа дека навистина ти значи ова признание? Па секако, како и секој уметник му е драго да дојде момент кога ќе ти се додели некое признание. После 35 години работа и преку 180 авторски песни, секако дека ти е драго кој ќе ти даје некој признание на некој начин за целата работа. И од признание никогаш доста, нели? Некој викаат јас зимав награда, јас добивав награда и така натаму, но мислам дека значи секоја награда. Секоја награда и секое признание значи како не. Така е. Добро, го спомнавме Охрид Фест и во меѓувреме ќе споменеме дека после уште еднаш ќе Бубамарата ќе ја споменеме, имаше навистина убави настапи на Пиво Фест годинава, малтене да, концерти. Пиво Лендо, тоа е цел концерт, сат и пол. Да, сат и пол, така. Па има во Охрид сега пре неколку дена вино, да, вино за со вино. А имаше 35 години музичка кариера која што ја стартуваше, но ќе се навратам на тоа затоа што ова фотографија која што гледаат е од еден фестивал кој што е во Бугарија. Во Бугарија, така? Да, во Сандански, Пирин Фест, бе во ревиалниот дел нормално, како гостин. И сум учествувал на Пирин многу пати. И секој пат ме викаат како гостин, така. Така, така. Без разлика на сите тие политички случувања, музиката нема граници. А кога се мека и тоа дека нема граници, ќе се надоврзам и на уште едно гостување кое што треба да се случи, овој пат така, во Босна, така? Во Босна, така е, во Тузла. Има фестивал на Севдалинки. Значи, не ми ги брзајте режија фотките, вратите назад. Ќе се презентираат значи, песни во духот на старата изворна босанска севдалинка. И мене ме одбра како, бидејќи соработувам со доста и композитори од Босна. Злаја Сирич. Веќе имав на еден проект, севдах уз хармонику. Врба с вода носила јаблана, ја отпев една стара босанска песна. И му дојде се идеја да направи една нова песна, а да биде како севдалинка. Така да тоа ќе биде негде 1. октомври, ми се чини. Ќе биде цела босанска плејада и балканска, би реко. Да, сигурно. На најдобрите пејачи, бидејќи босанскиот севдах е интересен и не може секој да пее. Да, тоа да. Е тешка музика за пејач. Октомври рече гостувањето во Босна, а кога ќе биде големиот концерт 35 години Наум Петрски успешна кариера во Скопје. Во Скопје ќе биде ноември, уште немаме формулирано датум, битно ноември ќе биде сигурно. Така, е сега рече да зирнеме таа фотографија која што накусо ја видовме, тоа е од концертот. Сега не ме држи за збор, не знам дали е Охрид или е Битола. Охрид? Ова е Охрид, да. Да. Твој впечаток, вака сумирано сега, на почетокот на август се случува овие концерти така, да. Таму.
Па добро помина и Битола и Охрид. Охрид специјално беше многу интересно. Не на секој фолкер во Македонија му успео да направи солистички концерт и да собере толку публика. Па така е. Тежок период и за народ и за музикава. Меѓутоа имаше. Да. Доволно да се направи убав концерт. Така. Ајде режи уште една фотка, мислам дека очекувам малку ето така и од баку приватно слободното време, верувам се наоѓа време слободно. Па, кој сака и добро се организира наоѓа, нели? Обавезно. Да. Крапче. Зуица нема проблем да те пушти на да тоа. Ја читам доле темата колку хармонијата во бракот и домот придонесува за животните успеси, нели? И мора да има хармонијата и за животните успеси во кариерата, но и нели малку она луфтирање кое што на сите ни е потребно, Обавезно, така, малку да што вика ние да опуштиме мозокот на На пасење. Народски кажано. Да, ети да, мозокот на вистина убаво го одмараш и со љубител си на вода и и со добро друштво и зезалици, смеење. Тоа е тоа. Но оно што ми го откри е сибилни нуркач, јас тоа не знам. Да, да, одавна. Во склоп на инсертиве кој што тука се појавија од Охрид, па некако така се надоврзавме на разговорот, а не знам. Одавна со Милутин Секуловски сме и пријатели. Јас сум еден од првите нуркачи како инструктор што ги обучи. Официјален инструктор е на Scuba School International. Нуркач сега? Сега послабо малце, зашто годините веќе. Така? 56-та тераме. Меѓутоа треба време и за тоа. Припреми. Сега син ми почна да нуркат од лани. Веќе зема првата звездица. И сега околу него сум. Така. На младите се светот останува така и искуство пренесување. Искуството и нуркањето. Да, ама ајде немој да биде скромен. Сега кажи ми која населба видовме и како да, на колното живеалиште од бронзано време го откри Милутин Секуловски, а јас бев учесник заедно со откривањето со сите нуркачи што бевме во амфора, во откривањето на многу артефакти што ги извадивме од под вода и реконструкцијата на целата населба. Реже, викаат имам уште една слика. Да, таа веројатно е од која сме кај вода, од сега нема вода, ама е од одморот. Успеавте со Зуица малку да здивнете лето, да, како го победивте? Малце отидовме до Црна Гора. Кај што си одевне традиционално порано во Крашич, ние. Да, тоа е едно мало селце каде што премногу мирно, приватна плажа. Така. Нема многу гужви, гавали. Да, да, да. И баш е она убаво. Баш да се одмориш. Така и да се наполнат батериите. Така. Така е. Добро, а што станува со материјал нов? Ајде некако така да финишираме. Ево се работиме пак. Со Авор продукција веќе извадивме по повод 35 години она најдоброто компилација. Како компилација? Најдоброто мое за последниве години. Така да ќе работаме се пак уште на некои нови проекти. Веќе имам некои замисли и за нови песни. Да. Добро е, добро е. А и добро се подмладуваш со колегите од помладата генерација во дружбите и во компонирањето и гостувањето. Помагам и сакам, ДНК, и сакам да ги дружам и ДНК, да, и да. Многу пријатни момчиња, биле кој сега се мажи веќе, не се. Да, јас ги знам уште кој беа момчиња. Добро, за тебе секогаш момченца ги беа дечиња. И се дружиме так. И баш си бараме она термини кога ајде сега нешто ја рипче ќе донесам вие ова она и така. Добро, добро. Енергијата е тука. Младата енергија е потребна. Така. Апсолутно. Така. Значи октомври успешен настап во Босна, ноември па ајде нека биде повод за повторно да се видиме. Абсолютно. И да позборуваме и да го презентираме и очекуваме концертот 35 години успешна музичка кариера и уште многу години, не кажуваме бројки, ама нека биде многу години, немој да се повлекуваш за тоа. Колку што пишано, само да биде квалитетно. Ама и нека има. И да има. Нека има, немој да се повлекуваш и очекуваме уште многу. Јас сум најактивен моментално, како што гледам и по социјалните мрежи,
non-stop pravam pesnik. Секој слободен момент го користам да нешто ново да се слуша. Да, да, да. И да се изведе. Така. Така да и треба нова држава многу песни. И поборник сум и за ова талент шоу што е моментално само на една локална телевизија, меѓутоа тоа е понатака може би ќе се проши. Тоа е голем проблем финансиски пред се, како и во се. Требаат многу пари за нешто такво. Абсолютно. Да се надеваме дека ќе се изнајде некое решение. Првенствено, нели во ова ново дигитално време, така, тоа треба да изгледа у ова. После, нели да се презентираат и тие вокали нови. Како за почеток, една мала скокалница, не е лошо да се... Не е на одмет. Така е. Благодарам многу за едното време. Поздрав дома до сите. И те чекаме ноември, уште од сега договорени. Апсолутно. Така е, да зборуваме за големиот концерт.